заоѓа сонцето денот, што го позлатува. Едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилестат. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилестат. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Луд без причина, болен без болест. Вечерата ти се олади, господару. Не сум гладен. Па напи се барем една голтка вино. Тоа ќе ти ги растера црните мисли. Не сум ни жеден. Па тогаш да одиме на спиење. Слугите наместија најмека постела. Залудно, жена. Залудно! Ретко ме посетува сонот. Ке се збудалам во оваа огромна куќа. За кого е изведен? Ја наполнив со најубав мебел. Ја обкружив со зелена градина. Па за нас, господару. За нас. Две осамени утки што стареат. Ќе го замразам ова кукиште без детска смеја. Ето ми родеше барем еден син. Знаеш дека барав леки под дрво и под камен. Толку лекари и надри лекари ме прегледа. Нема надеж да станам мајка. Нема. Кој ќе ги наследи овие големи имоти? Кој? Други, туги луѓе ќе се радуваат на блесокот од нашето злато. А оној парталко.
Не може да им ги запомни имињата на сите новородени деца. Едно на друго другото. Пак почнуваш за кутриот Јан Голтарот. Прв сосед. Живее во сламена колиба, ама жена му и ова лето ќе го израдува со нова рожба. Зависта ме задушува. Слепо бабиште. Не гледаш дека си стигнала пред господска куќа? Не сум слепа, добар човек. Јас не сум добар човек. Продолжи си го патот, да не ти ги пуштам кучињата. Барам пренокиште, само за една вечер. Ете, може таму и во шталата. Мојава куќа не е дом за старци. Исчезни, грдо бабиште. Знам да гледам на дланка, да погодувам. Вака, на прв поглед изгледаш многу несреќен, Петар Гаван. Ама луѓето велат ти си многу богат. Од каде ми го знаеш името, вештерке? Можам да погодувам. Пушти ме да се исушам од дождот. Дај ми залче леп или малку трошки од вашата трпеза. Нема да зажалиш. Да ја примиме, господару. Греота е. Овде јас решавам. Оди си, бабо. Не ти е колибата на Јан Голтарот. Таму барај постава. Каква сиромаштија. Отворете, добри луѓе. Ме снајде неволја. Бабичке, непозната кутра жена. Влези, не стои на дождот. Деца, направете место крај огнот. Малку е тесно кај нас, ама те примаме од срце. Мојата жена е родилка. Ми подари уште еден син. Пори. Да си жив, синко. Дај, бабичка. Да си жив, синко. Повели, бабо. Нашиот залак е посебен, но ќе го поделиме со тебе. Некој бара златници, а некој им се радува на децата. Машко е. Убаво. Убаво детенце, нека е живо и здраво. Родено е со среќна звезда Керко. Кога ќе порасне, ќе биде среќен и богат. А сега, синко, појди кај твојот комшија Петар Гаван и замоли го да ти биде кум. Побргу сонцето ќе поцрне отколку тој да се согласи. Петар Гаван, па нема му се гади и воздухот што го дише во наша близина. Па добро, Керко, и тој не дошол на овој свет облечен. Направи така како што ти велам, синко, послушај ме. Ќе појдеш кај него веднаш и ќе му кажеш од збор до збор вака. Добро. Оди. Што? Ти да не си паднал од небо? Јас да му бидам кум на тоа голиштарче. Ме наговори една чудна бабичка. Дојде уште с ношти средене времето. Ти веднаш чисти се од тука, а јас потоа бабиште ќе испратам коњаник, да ја прободе со копје. Замина таа, господару, уште со првите мугри замина. Да побрзам да ја предупредам. Отмо лази, кој дошол? Многу брко се врати, Јан. Без свршена работа, бабичке.
Тој ме избрка како пес китник. Ако, синко, ако. Сепак, твојот син ќе го наследи сиот негов имот. Не грижи се ти за тоа. Само слушај. Ова мораме да го чуваме како голема тајна. Ако се разбере, може да ви донесе големо зло. Зло, синко. Господе Боже, колку убави, нови, бели алишта. Тоа се за него. Ќе појдеме и ќе закажиме крштевка. Чекај, бабо, па ние не сме одбрали име. Тоа е решено. Ќе се вика Петар. Петар, Петар. колку убаво име. Петар, убавна баба. Петар, бабичка, мене пилето, гајби. Нека излезе Јан! Голтар! Покажи ја муцката. Овде сум, господе. Слушај, жена ми ги сака децата. И бидејќи не може да роди свое, решив да ја купам едно убаво дете. Само не смее да биде многу скапо. Ти, Јан, имаш 10 деца. Нека ми се живи и здрави. Со моите деца, господине, како со вашите пари. Одвај можеш да ги преброиш. Не мудрувај, Голтар. Туку, продај ми го твојот најмал син. Мојот Петар не е добиток за продавање. Ако сакаш да го посиниш, тоа може. Не го давам. Од срцето сум го откинала. Немој домаќине. Не, мила, не. Добро, добро, ветувам дека ќе го чуваме додека сме живи, јас и жената. А тебе ќе ти давам помалку овес секој месец да ги прехраниш другиве деца. Тоа ти е мојата помош и доста е. Не, не може. Ќе пресвиснам од болка по својата рожба. Ова го правам со тешко срце. Но животот е сиромашен. Дај, решено е, жено. Ова го правиме за негово добро. Да може нашиот син да живее поубаво. Кај богати луѓе ќе расте, еј. Дај ми. Дај. Дете. Дете моје. Од денес ќе имаш други родители. Охо, тоа што го предвиде чудната баба почна да се остварува. Мојот Петар ќе стапне во богатата куќа на Гала. Што е, господару? Сега имаме дете, а тебе тоа не те развеселува. Тоа е туѓо дете. Не е настрчена мојата лоза. Утре заминуваме на пат. Ке те одведам кај други лекари и надрилекари. Не жалам ни труд, ни пари, сакам наша рожба. Да ми родиш керкичка или син, се едно. Само да биде наша рожба. Добро, господар. И ми рече четвртиот лекар, оди си дома, жено. И за 1 година ќе се случи чудо, ти ќе станеш мајка. Се случи. Прекрасно девојче. Ке се вика Ирма. Сега имаме 2 деца, господару, Петар и Ирма. Тој Петар
potomok na Jan Golterov da se širi vo moja kuća. A ne možem da go vratam, već je dadov zbor. A neka ostane, gospodaru. A momčeto je milo i poslušno. Pa Irma ke se raduva što ima bratče. Neka ostane ušte izvesno vreme, dodeka je porasne. Dodeka ne najdem način kako da go izbrkam. Etnaš za sekogaš. Lesno se raste i brzo se raste, ako imaš sestra, ako imaš brat, zaigraš što saka da podade raka. V roditeljski kat lesno se raste i brzo se raste, koga imaš srce, koga ne si sam, lice što gori, za ljubav ta zbori. Za prvi odlan samovila ili čin, čija ćerka ili sin, će bolesne i će bide, godina ta što ide. Samovila ili čin, čija ćerka ili sin, će porasne i će bide, godina ta što ide. Lesno se raste i brzo se raste, koga imaš drugar, koga imaš druška, za sreća što saka da podade raka. Vosonda te kuška, samovila ili čin, čija ćerka ili sin, će porasne i će bide, godina ta što ide. Samovila ili čin, čija ćerka ili sin, će porasne i će bide, godina ta što ide. Една ноќ некоја старица така предскажала: шип, шип, шип. Ирма многу засака по својчето Петар, не разделни се. Хо, хо, хо. Го довел дома да му биде син, тој порасне ќе му биде зет. Шип, шип, шип. Денес момчи девојка, утре веќе младоженци. Јан Голтеров блеска од задоволство како да му трупаат гавановите пари во джебот. Шип, шип, шип. Леле, итри сагавам. Сигурно ќе смисли страшно од мене. Овој Петар, кога посвоив, беше еден голиштарец. Таквите кога ќе се најадат, како то добиваат крилја. Разбра поганецот дека е посвоен и фрли око на мојата керка Ирма. Се занесува да се жени со неја. И шепка, ќе освојува. Ја не може ни миг без него. Морам да се ослободам од момчето. Ќе го пратам далеко од овде. Зад јужните водопади ке сестра ми. Да ја однесе писмо. Да го одведеш момчево Петар до мостот на последна прошетка. Приди му одзади и силно турни го во запенетата вода. Да се утави и да исчезне. Патувај тајно моја. Така ќе го снема. А Ирма ќе го преволи. Ќе заборави.
Добро вечер, добри луѓе. Да не ви треба помош? Некое момче. Помош? Не, помош не ни треба. Љубопитни сме да разбереме кај си тргнал, момче мое. И дали одиш по вистинскиот пат? Одам кај тетка ми, јужно од водопадите, да ја однесам важно писмо. Ама тоа е многу далеку. А кај ќе преспиеш? Под некое дрво. Само малку нозеве и очиве да ги одморам и... Ајде. Ова е мојата куќичка. Биди ми гостин. Јас и учителов живееме како сложни соседи. Дојди, мило мое. Заспа. Беше колку едно залче месо кога прв пат го видов. Тој не ме препознава, ама јас си го познавам ко машинчето. Тоа е син на Јан Голтарот, малиот Петар. Добрината се враќа со добрина. Писмо што го носи сомнително ми е. Отвори го и прочитај го. Леле, турни го во распенетата река и удави го. Ајде, напиши друго писмо. Пишувај. Драга сестро, прими го кај тебе момчево и чувај го како твое родено дете. Дете. Нека биде кај тебе, додека не дојдам да си го земам. Подпис Петар Гаван. Утре, кога ќе го продолжи патот, нема да знае за оваа замена. Не. Стави му го под перницата. Петар, доста работиш. Одмори се малку. А потоа ќе одиш да набереш плодови од овошките. Добро, тетко, можам и веднаш. А не. Прво ке ручаш. Кој вредно работи, тој треба и вкусно да си касне. Ајде. Повели. Ти си добра женичка. Ме чуваш како мајка. Брат ми Гаван те испрати во вистинско време. Послушен си, вреден, умен, но помалку замислен. Тагуваш ли за нешто? Копнеам за нашата куќа. Таму имаше едно девојче со која заедно растевме. Убава девојка. Сега веќе сигурно е вистинска мома. Ти зборуваш за Ирма? Годините се тркалаат, синко. Таа сигурно сега има околу 17, а може би 18 години.
Наполни 18 години, Ирма. Време ти е за мажачка, Керко. Да побараме момче што ќе ти доликува според имотот и според убавината. Не сакам, татко. Кога ќе се врати Петар? Постојано истото прашање. Остави го тој неблагодарник. Не напушти, избега без поздрав. Дали сестра ми постапила како што и наредив во писмото? Ќе одам таму, од незината уста да ја чујам вистината. Слуги, оседлајте ми го најбавиот конј. Си пораснал, си зацврснал. Момче за женитба. А ти, како што гледам, не си постапила според писмото. Како не сум постапила според писмото? Донеси ми прибор за пишување и оставете ме сам. Драга жено, ти наредувам Петар да го одведеш до високата печка и да го турнеш во жарта, да изгори, да се пеплоса, да го снема. Петар! Повелете, господар. Заминуваш на пат. Се враќаш дома. Како? А патем нема да ти биде тешко да го однесеш ова писмо. Ова? Лесно е како пердовче. Ќе го предадеш лично на мојата жена. Друг никој не смее да го гибне, јасно? Како Ирма, господар. Вистинска мома, ќе ја видиш таму. Тоа ќе биде последната средба пред да го напуштиш овој свет, проклето Јаново детиште. Благодарам за се, тетко. Свикнав на тебе. Ми беше како вистински син. Хајде, доста без нежности. Момчево заминува веднаш, а јас ќе ти бидам гостин уште една недела. Тој пак носи страшно писмо. Голем злобник е тој Гаван. И порачува на жена си да го турне детето во жарта. Напиши друго писмо, учителу, како тогаш. Само искриви ги буквите така како да го пишувало писмото ѓаволската рака на тој Петар Гаван. Драга жено, штом стигне нашето посвојче Петар, царски да го нагостиш. И веднаш појди кај свештеникот, да се објави свршувачката меѓу Петар и нашата керка Ирма. Што се случува со моите писма? Јас напишав едно, а жена ми прочитала друго. Ако ја сакаш Ирма за жена, а појди кај джинот,
што живее на крајот од светот, и прашај го зошто се оди против мене. Не трајќај го таму, татко. Костата ќе ми побеле од грижи. Ќе ослепам од плачење. Момче, патем треба да поминеш низ 3 царства. Тој не знае дека джинот е човекојадец. Момче, бидејќи ќе одиш ке джинот, прашај нешто и за мене. Во мојата градина растее болтница. Таква овошка не постои на светот. Незините јаболка половина се црвени, а половина сосема бели. Прашај зошто е така. Ветувам, ако добијам одговор на едно прашање, сигурно ќе добијам и на 2. Збогом. Слушај, синко, на мојот имот има еден извор. И водата во него беше бистра и вкусна како најубаво вино. А сега водата стана матна и блуткава. Прашај го джинот, од што се заматува водата? Нема да заборавам. Збогом. Момче, мојата тага е огромна. Прашај го джинот. Пред 7 години ми исчезна единствената керка. Прашај го каде е таа, дали е жива и здрава и ке ми се вратили. Брзо ќе ви донесам одговор. Збогом. Услуга за услуга, синко. Кога ќе стигнеш кај джинот, прашај го нешто и во моје име. До кога ќе останам овде? Помина веќе 300 години, како седам овде. Ке го прашам. Како прашаш? Како прашаш? Те поздравувам. А не знам што си. Самовила принцеза или привидение пред моји изморени очи. Кој си ти? Што бараш во овој проклет замок? Джинот треба да ми одговори на неколку важни прашања. Джинот сега не е дома. А кога ќе се врати, ќе те проголта како обичен залак. 7 години сум заробеничка негова. Керката на третиот цар. Помогни ми. Потоа заедно ќе избегаме. Дојди. Обиди се да го кренеш овој меч и да замавнеш со него. Не можам. Тежок е како камен. Испи една голтка течност од ова шишенце. Сега е лесен како пердувче, како врбова прачка. Сега сокри се под креветот, покри се со кожа и така джинот кога ќе се врати нема да може да го почувствува твојот мирис.
Што е, принцезо моја? Сонував нешто чудно, нешто многу чудно. Еден човек по име Петар Гаван ме прашуваше зошто се е против него. Затоа што не сака да го земе момчето за зет што му е определено, принцезо моја. А како да го протолкувам овој сон? Јаболкница со јаболка, што се од едната страна црвени, а од другата бели. Крај коренот на тоа дрво, принцезо моја, се закопани големи товари злато и сребро, принцезо моја. Лиле! Сонував еден извор, чија што вода порано била бистра, а сега е матна и блуткава. Тоа е поради мршата, принцезо, од еден конј кој е закопан таму. Ајде сега спи, принцезо моја, оти ќе ме налутиш. Ама има уште има. Кој е тој цар што прашува каде е мојата исчезната ќерка? Тој цар, принцезо, е твојот татко. Те молам само уште ова да ми го кажеш. Да, принцезо моја. Една грда старица прашува уште колку време треба да остане во чунот. 300 години поминала таму. Се додека некој не ја замени, принцезо моја. Треба некој да дојде, да седне на нејзиното место, таа да скокне на брегот и да му рече ајде да ме замениш овде да се скамениш, принцезо моја. Ме мириса на човечка крв, принцезо! Ме мириса на човечка крв, принцезо! И така успеавме да се спасиме од джинот, а грдата баба не превезе со чунот. Штета толку злато и сребро остана во пештерата на джинот, но благодарните цареви, откако ги чуе одговорите на нивните прашања, богато ме награди. Бабиште, превези ме на другиот брег. Превези ме на другиот брег. Зошто да не, синко? Сега веднаш. Седни овде на моје место, синко. Седни тука. Веслај кон пештерата на джинот, бабиште. Кој ќе ме замени, тој ќе се скамени. Кој ќе ме замени, тој ќе се скамени. Кој ќе ме замени, тој ќе се скамени. Што се случува? Не можам. Маќијата фатила маќијата. Невидлива сила ме турка назад. Ако имаш среќа, синко, после 100 години може ќе дојде некој полош од тебе да те замени. По-злобен, по-алчен на туѓо злато. Тоа ти е казна, синко, чекај. Чекај да ми ти кажам јас, тоа ти е казна тебе, зашто беше лош човек. На сите им спремаше стапици, а сам падна во неа. Грешив. Каде сгрешив? Ќе имаш доволно време наредниве 100 години да размислуваш за тоа каде сгреши. А едно можеш да бидеш сигурен. Јас тоа ти го велам. Твојата ќерка Ирма ќе се омажи за едно прекрасно момче, што се вика Петар. Тој е син на Јан Голтерот. Тој е момче со прекрасно срце и заслужува да го наследи твојот имот. И да знаеш, тие ќе живеат среќно и весело. Да. Да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120,
Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува. Едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува. Едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилестат. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Во светот, на бајките само, чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот, на бајките само, чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува. Едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилестат. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Во светот, на бајките само, чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот, на бајките само, чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот, на бајките само, чудесно тајно влегуваат.